Колеги пратеници, почитувани представници на медиумите и почитувана македонска јавност, во моето излагање јас ќе се задржам конкретно на предлог програмата на новата влада и тоа во неколку делови кои што се однесуваат конкретно на изборна единица 4 од која што сум избран и еден дел кој што се однесува на цела Македонија. Првиот дел се однесува на криминалниот договор со Бехтел и ЕНК и коридорите 8 и 10Д. Јасно е дека договорот е криминален и во оваа програма, предлог програма на новата влада, јасно се гледа дека има ретерирање од првичниот наратив кој што го наметнува и тоа е првиот дефект. Прво се наметнуваше наратив дека нели треба само да се смени власта и тоа цело да се реши, после се наметна наратив дека ќе го репреговарале, а сега добивме програма во која што нема Р од преговарање, инаку народот се плаши и со штета ако не се раскине договорот. Што се однесува до штетата, веќе има случај во јавно обвинителство. Вие може да ги искористите вашите врски во правосудството, кои што ги користите цело време кога треба да се спаси некој бивш функционер од кривичен прогон, да се избутка тој процес и од кога ќе се заврши формално правно на кривичен суд тој случај од неправо не може да произлезе право и лесно може да се раскине тој договор, но јас не верувам во тоа сценарио со оглед дека во програмата јасно се ретерира составовите. Друг проблем кој што го има во изборна единица 4, оној со рударството на југоистокот, на потекот од Гевгелија до Струмица, десетина години веќе народот се бунтува против оние рудници на смртта, за кои што во еден ден беа подпишани концесии од една претходна влада на ВМРО-ДПМН и како последица на таа борба луѓето од Струмичко бараа конкретно во програмата да влезе дека ќе се заврши сагата со рудникот на смртта во Иловица и Штука, дека рудник нема да има. Наместо тоа, ние во новата предлог програма за идна влада имаме предвидување за зајакнување на рударските капацитети и минерални суровини, дури се предвидува и можност за отварање на нови рудници во Источна Македонија и имајќи во предвид вашата десничарска идеологија и досегашното водење, јасно е дека тоа ќе бидат концесии за приватни рудници и со тоа се отвара можност странски инвеститори, странски газди да направат 99% профит, а на народот да му остават опустошена животна средина. Еве како оди тоа низ бројки. Во периодот од 2018 до 2022 државата наплатила само 45 милиони евра од 384 концесии. Тоа не е ни 2% од профитот кој што го оствариле овие концесионери. Од 29 концесии на мермер, државата добила само 1,7 милиони евра, што е 1% од остварените приходи од продажбата на мермерот и ова е една класична шема на приватизација на профитот, а социализација на загубата. Значи на крајот од равенката имаме за странските инвеститори 99% кар, за партијата на власт има некои политички поени затоа што се фалат со отварање на нови работни места, а какви се тие работни места, ќе ви кажам малку подоцна, а за остатокот од народот и државата, буквално за цела држава и за цел народ, имаме опустошена животна средина и буквално оплячкани минерални богатства, кои што би требало отпрво да се користат за добробит на народот. Ова е една ѓаволска капиталистичка десничарска шема која што мора да се прекине, но оваа влада, нова програма, тоа нешто не го ветува, туку ако се имало предвид дека сега имаме и посебно Министерство за рударство, работите ќе станат и бетер. Да ви дадам пример како тие странски инвеститори се грижат за работничките права. Фени во Кавадарци на секој 5 години се носи во стечај, странските газди си го пуштаат профитот на офшор сметки, а тука ни остануваат куп стечајци. Вие пред овие избори се пофаливте дека сте нашле нов инвеститор во Фени, дека враќате работни места, работниците ќе ги вратите назад. Сега тој нов инвеститор на вработените во Фени им вика: подпишете договор за минималец, а ако не ќе донесеме работници од Косово. Ете, така се секираат они
за работниците. Друг проблем во изборна единица 4, ова се два проблеми врзани, се Браната Палјурци кај Богданци и Доранско езеро. Браната Палјурци е исушена, готово. Од неа се навадува земјоделските производи во Богданско поле, значи оваа реколда ќе отиде на кино, Дожев може да ја спаси, значи само Господ може да ја спаси, и до година не знам јас кој ќе се занимава со земјоделие таму, и кога ќе станеше криза во Браната, кога ќе се намалеше нивото на водата, таа се полнеше од хидросистемот Ѓавото, тоа е оној хидросистем кој што го полни Доранско езеро, и тој хидросистем се одржаваше само затоа што таму имаше приватна хидроцентрала, значи имаше странски интерес. Хидросистемот, таа хидроцентрала ја нема и сега хидросистемот е зарибан, Браната се суши, Богданско поле се суши, Доранско езеро се суши, а ништо од тоа нема спомнено во оваа програма. Друг проблем е проблема на земјоделците, што го имаат секоја година со откупната цена, затоа што откупната цена е оставена да се формира по желба и врз основа на лакомоста на откупците кои што сакаат да го откупат производот за најевтино, а да го продадат за најскапо, и така ние добиваме на крај ситуација кога земјоделците добиваат цена која што не може да ги покрие нивните трошоци, и секоја наредна година ние затоа имаме се помалку земјоделци. Еве сега актуелни се производителите на жито, они пресметаат дека килограм жито за производство ги чини 19 денари, само да ги покријат трошоците, за да преживеат и реинвестираат и да зголемат производство им треба 30 денари, а откупците сега дават 8 денари, затоа нас ни фалат 100.000 тони жито кој знае од кај ќе ги увезете со сомнителен квалитет. Решенијата се левичарски во секој случај, но ништо такво нема во оваа десничарска програма. Друг проблем е планината Кожув. Кожув е под постојан напад, прво сакаа рудници на смртта, сега бараат мини хидроцентрали, народот бара Кожув да се прогласи за национален парк, а нешто не се прогласува што не е предвидено во оваа програма национален парк, туку се предвидени и нови мини хидроцентрали. И последна точка е надворешната политика, која што пак се сведува на добрососедство, во која што само ние ќе бидеме добрите соседи со доследно почитување на Преспанскиот договор и договорот за добрососедство, како што вика мандатарот, тоа мора да е така, и тоа е по закон и по устав. Претходната власт не викаше дека треба да го смениме името да добиеме пари, оти чумони е името ако немаме пари. Сега оваа власт ќе вика да не се занимаваме со пари, со името, да се занимаваме со економијата за да добиеме пари, а тие две работи никако не се оделуваат. И тоа народот го знае, затоа што едно е сами да си го смените името, другото е некој од надвор да го смени. Кога ќе ви го смени некој од надвор, не ви го зимаат само името, туку ви го зимаат и статусот. Од политичка заедница, од нација која што се самоуправува, ве сведуваат на аморфна маса, која што е тука само да се управува и експлоатира. И затоа тоа народот ова добро го знае и не бега од проблемот за името. Ако не ви се верува, одете у Струмичко Просениково, од десна страна ќе ве пречекаат земјоделски посеви со пластеници, и на пластениците пишува никогаш северна. И овој обид да се наметне нов наратив дека ќе се занимаваме сега со економија, името не е битно, е обид да се побегне од долгот кој што го направите спрема вашите гласачи со лажен патриотизам, но ние тоа нема да го дозволиме. И за крај, кога ќе се собере и одземе се, оваа програма нема да ја направи Македонија наша, оваа програма ќе ја направи Македонија пак да си остане на олигарсите и на елитите, и нема да ја направи гордот, и ние ќе продолжиме да коленичиме пред странците и пред соседите во име на некоја светла евроатлантска иднина, и затоа јас ќе гласам против и по програма, и по влада, и по се по список. Благодарам.